Антикорупционерите со иницијатива до премиерот Зоран Заев, владата да отвори постапка за утврдување одговорност кај вице-премиерот Кочо Ангјушев за акцизите на литиумионски батерии за акумулатори. Според антикорупционерите, предметот кој денеска беше разгледан може да се подели во две фази. Во првата фаза има барање од фирмата Брако да се намали или укине давачката на литиумски батерии до Стопанската комора, а во втората фаза доаѓа писмо за интерес за странска инвестиција проследено до повеќе институции, што произлегува од остварена средба на Ангјушев со полската фирма Полмот, што би била извезувач на овие батерии. Во првата фаза појаснуваат од ДКСК, вице-премиерот кој има бизнис со акумулатори, до владата поднел известување дека се изема од расправата за оваа мерка. Додека во втората фаза, каде има приватен интерес, Ангјушев присуствувал на седницата на која била усвоена одлуката и не се иземал. Прикривањето на постоење на приватен интерес од страна на службено лице представува повреда на должноста и основа за покренување постапка за утврдување на одговорност и изрекување на мерки согласно овој закон. На 24-та седница Државната комисија за спречување на корупција утврди судир на интереси. Одлуката беше усвоена по околу 40 минути дебата меѓу членовите, со 4 гласа за и 2 против. Согласно нашиот закон не треба ни да присуствува. Начинот на присуствувањето, на кој начин би се толкувало од тој е вице-премиер по тие прашања и може би барале некои работи од него да се објаснува. Значи, иземањето е ако има корист. Дали имал Кочо Ангјушев корист во овој случај и требало да се изе. Имаме корист, финансиски интерес. Така и следователно како постапува, тоа се грешки во цикури или како, не се каме да шументирам како е, но дека е пријавен интересот, дека не го прикрил, По одлуката на антикорупционерите експресно реагираше заменик председателот на владата. Во писмената реакција Ангјушев вели, работи согласно уставот и законите. Зошто комисијата поднала таква иницијатива, вели не знае, но ќе се произнесе по одлуката, откако ќе ја добие во писмена форма. Во конкретниот случај, за намалување на царинските стапки за литиумионски батерии за акумулатори, уште еднаш потврдувам дека во предметот имам доставено изјава со која се изземам од постапување и одлучување. Убеден сум во законитоста и исправноста на моето работење и ќе ги преземам сите необходни действија пред надлежните органи за да се докаже вистината, бидејќи не сум ги прекршил законските прописи. Покрај овој случај антикорупционерите го затворија предметот против лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицкоски, кој се однесуваше на добивање концесија за изградба на хидроцентрали, додека бил директор на ЕЛЕМ и советник на поранешниот премиер Никола Груевски. А едногласно беше донесена одлука и за затворање на предметите против Ангјушев за постапките за добивање концесии за изградба на мали хидроцентрали. Тоа е јасно. Према стенограмите.